Работната група сѐ уште не поднела предлог за намалување на функционерските плати, а причина за тоа е отсуството на министерот за информатичко општество, објасни денес вицепремиерот Битиќи. Не, сѐ уште министерот за информатичко општество не беше во државата овие денови. Мислам дека неделава ќе се состанеме пак, за да конечно дадеме. Мислам дека ќе мора да има одредено решење до крајот на месецот ноември, затоа што секако ќе изискува законски измени кои што треба понатаму да поминат во собрание. На прашањето што со парите кои ќе останат, Битиќи изјави: На пензионерите, на студентите, на сите кои што им се потребни повеќе од можеби на одредени функционери. Битиќи идната година ја најавува како тешка, бидејќи секогаш кога има избори, кај нас економијата е во застој. Не треба да забравиме дека следна година е една од потешките, да ги кажам, години, затоа што имаме два изборни процеси и, за жал, навиката кај нас во општеството е кога има изборни процеси да скоро е невозможно да функционира државата. И покрај тоа, сметам дека тоа што е предвидено во сегментот на капитални инвестиции, тоа што го кажа министерката, и во инвестиции, и во детска заштита, и социјална грижа, и образование, ќе продолжат да се спроведуваат за да не трпат граѓаните без разлика на политичките превирања во општеството.